Я сум Мирјана Станоева и ќе ви ја раскажувам приказната кукичката на трите прасиња. Кукичка, мајката на трите прасиња им рекла дека се веќе доволно големи за да живеат сами. После трите прасиња почнале одма да градат куќа и едното било од слама, другото било од дрво и последната куќа било од цигли. После кога прасињата ја направиле кукичката, ги затвориле вратите и почнале и после волкот дошол гладен, спремен за да ги зеде прасињата. После волкот дошол кај првата кукичка од слама и после му тропнал на вратата и кажувал: „Ај, отвори ми, ути ке ти ја дувнам куќата и ке те изедам.“ Прасето му рекло: „Нема да ти отворам и и после волкот ја дувнал куќата и првото прасенце отишло кај другото. Па после кај другото и после кај другото волкот му тропнал на вратата и кажал: „Отвори или ќе те изедам.“ И после и прасенцето му рекло дека нема да му отвори и на другото ја дувнало кукичката. И двете прасенца отидоле кај третото прасенце. А после и кај третото прасенце волкот дошол и кај третото прасенце волкот исто одговорил дека ќе ги изеде ако не им отвори. Прасињата им рекле дека нема да им отвори, а волкот се качил, но прасињата го запалиле огинот и после волкот кога отидол на кај огнот се запалил. Јас оваа приказна ја прочитам и прочитај ја и ти.